Я трябва да дам много среда. Радички, добре в ново видео. Днес га снимаме. Амин го нема за шанс в Македонии. Защо би го изкористам времето са вие? Това са прекрасни момци. Да, снимаме видео. Снимаме видео къде ще играме руски рулет со яйца. Има 5 яйца, които ще се варени. Това ти е по-така балкански рулет. Да, балкански рулет со яйца, като 5 са варени, 5 са неварени. Стане со рандом ордер, ако всяка Антонио може пак да ги преразпредели. Или пак, оно што е най-битното е дека Антонио има спремено прашиве. Я и Иван играме, кои ще трябва да ги отговориме. Ова не е игра. Не е игра, но ова не е игра, ти личи. Ти си играш играчки со мене. Фацава! Пак аз да кажам нещо. Имам аз 10 прашања, от кои ќе му давам бројка да си отберат од 1 до 10, за да биде рандом да не ќе... Фер. Три искаме ножички! Ми го сечаш. Биде, биде, айде! Биде, биде, шо? Биде од 1 до 10. Еден. А ако на некој му позаимиш нещо и не му го вратиш никогаш, дали тоа е крадење? What? Што? Не, само е позаймено и невратено. Дали е точно? Яйце! За кого? Значи крадење? Па, технички. Окей, по техничко има в петка. Сега кое яйца ќе го одберам, не смеам да пребирам. Да. Дале, дај, од прво ќе ќе се... Јас сакам исто да тоа не го... Не, ова е варено, тешко е. Така треба по-тешки да бидат забидат варени. Ајде, не знам, не знам да ги... Сега ќе видиме, there is only one way to find out. Ото ти не може... Епска музика. Само... Yes! Oh, fuck! Yes, yes! Зашто е брод, не, веќе ќе го јаде се? Не, полна. Ке си го чувам за после за... Fuck! Окей, не сум спремен за ова, не сум спремен за ова, ајде. Од 1 до 10. 7. Каква боја е знамето на Јапонија? А две боја е знамето на Јапонија, не е една боја. Чекам одговор. Бела и црвена. Една боја прашам. What? Чекай, маци, трик пред. Чекай, размислам. Каква боја е знамето на Јапонија? Ќе давам логичен одговор. Да, и јас имам една. Каква боја е знамето на Јапонија? Ова знаме кај нешто взема, ќе ми даде. Бела. Да. Бела технички не е боја, па така да црвена. Бојро, јајце! Ова служи се. Фак, ова мислам дека е скршено. Дека е варено. Нема везе. 3, 2, 1. Аааа, holy hell. Абе, ставай тука. Погоди. Окей, 5. Да те имаме цял свет. Кое куче од Цртан со иницијали С и Д се бори против криминализам? Бубиду. Точен одговор. Бубиду. Точен одговор. Ще вам взима яйца. Да, да, да. Яйца. Сакав по-комплицу дека криминализам. Дойди сега тука да течеш. 100%. 3, 2, 1. Не! Брат, си! Сигурен си дека не си сите сварен? Сигурен си дека не си сите сварен? Зашо се е јасен на ред? Два пъти парите, пак јасен на ред? I don't like this game, dude. Зашо от право да ви гледам? Песец. Не, сам. Окей, айде. За кой си? За американците или за русите? За американците! Грешна! И русите да кажеше кај беше грешна. Кој го доби, добива яйце, па така... 3, 2, 1. Ооо! Горен се, къде са сите сварен? Пръста! Пръсна! Го си ти дека избива? Доров изура, шо шампон користиш? Аз бирам брой 2. Коде смееш да кажеш само еден збор? Кој збор би го отбрал? Ама се мисли дали е точно? Защо не знае? Дуд, камон, се лупнав яйце на глава! Не е точно на глава! Очаков, къде речиш? Яйце! Да! Горен се, къде са сите сварен? Понатамо. Ме праша, дали са варени сите яйца? Горен се, къде са сите сварен? 6. Има ги 6. Има 6. Браво, фала за храброст. Колко точки има еден пар коцки за играње? Колко точки? Една точка има. Защо сите са исти. Значи, еден пар коцки за играње. Плюс 4, 15, плюс 3, 18, плюс 2, 20, плюс 1, 21. Ама чекай, ман. Пар. Еден пар? Аха, окей, значи 2... Значи 21, 21, 42! Точно. Какши ли добър играч, Иван? По страна? Горен се, къде са сите сварен? На майца, бе! На фак! Сега ще лижнеш? Не, сега ще лижна.
Три, айде, три. А, сори, тираш ти. Да, сори. Защо е легално да се прави дуел в Масачусетс? Ме некои као рандом ансер да тя. Брат, не знам, са ножици, да. Ботени пиштоли. А са обични легално е. Имаш още две варени яйца и две живи. Да, дай, дай да си взявам за варено. Вземи си варено. Валена яйцата. Окей, окей, окей. Мене ми я усетим мокро, пощо имам мокро на косата, още рекам пак. Спаси. Во кой измислен град живе Бетмен? Гота! Да, точно. Бе, просто пак е Бетмен чорапи! Йоу! Били няки я му коса на ти ема. Осо. 12 апостоли. Само две апостолки. А аз да ви бирам сега. Биде! Отбери ме на него. Кое? Еден или два? Еден, два. Два е еден. Еден, два. Еден. Фак е. Три, два, еден. Нее. Окей, ово знаеме дека е факин живо яйце. Во која земја најпрво се појавил шпанскиот грип? У Португалија. Соединети американски држави. Зашто воопшто шпански грип се вика? Екшен ли си гладен, брат? Да, екшен ли ќе си замезам яйце. Толку да не имаме што паше. Мезни си, Тони, мезни си. Слободно. А овој халгакали, о? Кука ме, така мој? Има најстай. Следи ги на Инстаграм и не забравяйте, ставите subscribe кај нас на канала и кај господинот Антонио, затоа што се надеваме ги се врати на брзинка со нови видеа. И има... За следите ги дечки ве и на Инстаграм и со така. И не забравяйте да ставите лайк на видео и да го шернете затоа што да рекламираме на стори кој ќе го ставите. Аааа, екшен и го иду пефијајца ова, дори. Бро, заваши видео. Мислам, ако им се свигаше што треба да направат, да стават лайк. И исто доле, subscribe. И ако сакате уште видео, останете на каналот. Се гледаме у наредно видео. Скрп! Чао!